Навистина ми е драго што денеска во Собранието на Република Македонија, во Комисијата за образование, наука и спорт, се одвива второто читање на Законот за високо образование. Законот помина навистина еден инклузивен процес на дебата. Имавме јавна дебата овдека во Собранието, дебата на универзитетите, на факултетите, дебата со невладиниот сектор и сега овдека со пратениците по повод амандманите кои што се поднесени. Амандмани добивме само од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, во кои што одредени амандмани се навистина неисправни, ниту технички, ниту суштински, ниту пак може да значат подобрување на текстот. Имаат поднесено амандман кој што се однесува на тоа дека лицата без државјанство треба да имаат право на високо образование, не само под услови утврдени со закон, туку и со ратификувани меѓународни договори. Одредбата која што е ставена во постојниот закон е во согласност со Меѓународната конвенција за правата на лица без државјанство, а други меѓународни договори не можете да склучите со земја од која што потекнуваат тие, бидејќи тие немаат државјанство, така што овој амандман самиот по себе е апсурден. Понатаму има амандман со кој што бараат печатите на високообразовните установи кои што се прават во Република Македонија да бидат испишани исклучиво на македонски јазик и кирилско писмо. Одредбата која што е во постојниот закон за високо образование е идентична со одредбата која што е во предлог законот. Значи, тука немаме измени. Еве, јас носам, да видите, и допис од Државниот универзитет во Тетово, каде што двојазичен е печатот според законот кој што е донесен во времето на ВМРО-ДПМНЕ и кој што се спроведува до сега. Значи, со амандманот тие практично бараат враќање назад од она што тие го содржале како право во законот кој што бил донесен во нивно време. Понатаму има одредби со кои што сакаат да бришат надлежност на деканот да ги распишува студентските избори на факултетите. Вие знаете сите дека во одредени временски периоди на повеќе факултети студентските парламенти одбиваа да распишат избори со цел да оневозможат легитимно донесување на одлуките на наставничките совети. Според постојниот, но и според новиот закон за високо образование, студентите се членови на наставничките совети и сите одлуки кои што се носат на наставничките совети треба да бидат носени со гласовите на студентите. Ако немате легитимни студентски претставници, се доведуваат под прашање сите одлуки кои што се носат, така што проблемот кој што го согледавме на неколку факултети, вклучувајќи го факултетот од кој што јас доаѓам, каде заради политички манипулации не беа распишувани избори со цел да се оневозможи избор на декан, ја разрешуваме, значи го превенираме овој проблем со тоа што се дава надлежност да деканот мора да ги распише изборите со цел да нема нерегуларности. Понатаму имаат амандман со кој што предвидуваат мнозинство да мора да бидат две третини присутни во Националниот совет со цел да може да се одлучува. Тоа е повод и можност, отвара можност за блокада на органот. Нас ни треба функционален Национален совет за високо образование, наука и технологија, бидејќи сакаме да имаме, и во негова надлежност се ставени многу битни одлуки за да можеме да си дозволиме луксуз овој орган да биде блокиран. Всушност, и вие знаете дека според постојниот закон постоеше Национален совет за високо образование, кое што ВМРО-ДПМНЕ никогаш не го формираше. Очигледно, со овој амандман целта е, кога ние ќе го формираме ова тело, да се блокира преку начинот на одлучување. Понатаму има, веројатно, ова се технички грешки на амандмани, каде што се измешани термини да трет циклус се бараат 300 кредити, значи некои се апсолутно неразбирливи и неприменливи, конфузни амандмани. Понатаму, во делот каде што станува збор за финансирање, има еден амандман каде што, веројатно и тука им е техничка грешка, бараат финансирањето да биде за високото образование не помалку од 6% од бруто домашен производ по глава на жител, а тоа е 300 евра за вкупно за образованието. Се надевам дека не сакаат да го фрлат на колена високото образование, туку веројатно е ова некоја техничка грешка во формулирањето на амандманот. Има амандмани кои што се однесуваат на задолжителна студентска пракса. Значи, она што го имавме како минато, каде што законот предвидуваше обврска да има студентска пракса, видовме дека на некои факултети тоа не се спроведуваше и ги оневозможуваше студентите или ги тераше да бараат фиктивни потврди. Значи, не сакаме да ставиме изрична, ригидна законска норма, туку тоа да го оставиме на факултетите да си регулираат во кој обем можат да обезбедат пракса на студентите. Така што факултетите треба да си имаат обврската, а не со законска обврска да направиме пречка на студентите да дипломираат. Понатаму имаат одредба која што ја препишува постојната одредба која што за жал не се применуваше и не се применува во моментот, за наводно ослободување од партиципација на студенти кои што постигнале повисок успех. Сакам да ви кажам дека во сегашната пракса на функционирање на факултетите, добар дел од нив не донесоа подзаконски акти, оваа одредба не се применува. Според сегашниот предлог на закон, ние предвидовме изрично кои категории на студенти ќе добиваат бесплатно студирање и секако дадовме можност Националниот совет да предвиди прецизни критериуми за другите студенти кои што можат да студираат бесплатно. Секако тоа ќе значи и со соодветно финансирање од страна на државата на тие факултети каде што ќе има ослободување на финансирање. Еден од амандманите предлага враќање на категоријата помлади асистенти. Сакам само да потсетам дека ВМРО-ДПМНЕ се токму тие кои што ги укинаа помладите асистенти и ја оставија оваа држава без подмладок, дури и ставеа такви кратки рокови да добар дел од тие што дури беа примени да бидат избркани од работа. Така што во овој дел ние отворивме можност да факултетите сами, без согласност од Министерството за финансии, да ангажираат демонстратори кои што ќе можат да ги избираат 3 години, а тој период од 3 години е периодот во кој што младите можат да магистрираат и потоа да бидат примени во асистенти. Така што варијантата која што е содржана во постојниот закон е попогодна со цел да може навистина факултетите да направат селекција, да ги стимулираат младите да магистрираат на време, а потоа да бидат примени. Има одредби за предвремен избор во повисоко звање, кои што содржат непрецизни критериуми и кои што од моето лично искуство на факултетот никогаш не се спроведувале во најголем дел од факултетите, вака како што се формулирани, не можат да значат подобрување на статусот на професорите, туку ќе бидат мртво слово на хартија, така што тој амандман не е возможен. Навистина е интересно ВМРО-ДПМНЕ да предлага амандман во кој што предлага коефициенти за плати на професорите, ако знаеме дека во нивно време веќе повеќе од 10 години владеење не направија ништо да се подобри статусот на професорите, а оставија огромни буџетски долгови со цел да практично во она што значи високо образование и она што значи студентски стандард. Така што мислам дека јавноста веќе има горе-долу неподелено мислење во делот на стручната фела дека станува збор за закон кој што е конципиран како целина, закон кој што има хармонизирани одредби и кој што, се надевам, доколку се спроведе доследно во пракса, ќе придонесе за подобрување на квалитетот на студирањето, за автономијата на универзитетот, која што на најгруп начин беше газена во изминатиот период и ќе овозможи подобри услови за студирање. Ви благодарам. Повелете. Значи, кога нешто треба. Значи, овие, јас како професор на факултет би била многу среќна да ги има овие коефициенти во законот, но да ставите коефициент кој што реално нема да може да се исполнува, значи не е целта на овој закон. Тенденцијата, секако ние веќе ја најавивме дека ни е тенденција на покачување на платите во образованието, но исто така сме свесни за буџетската дупка која што ни ја остави ВМРО-ДПМНЕ, која што на најрасипнички начин располагаше со буџетските пари. Повелете. Значи, ние во законот имаме и една новина која што не ја промовиравме многу до сега, заради тоа што јас лично сметав дека е банално да го промовираме, но е многу битно за факултетите. Ставивме обврска државата да ги плаќа комуналните, тековните трошоци за функционирање на факултетите, бидејќи праксата покажа, јас бев навистина изненадена кога во Министерството влегов и кога видов дека за некои универзитети државата била мајка, за некои била макија, за некои плаќала, за некои не. Јас лично сум држала предавања во амфитеатар кој што бил ладен, студентите седеа со капути заради тоа што немавме пари како факултет да ги платиме сметките за парно, а државата, и покрај тоа што е државен универзитет, не издвојуваше. За жал, за некои други факултети и универзитети биле покривани другите трошоци. Сега, со цел да нема дискриминација меѓу факултетите, воведовме законска одредба дека мора да имаме еднаков третман кон сите и на сите тие трошоци да им бидат плаќани. Повелете. Сега, ако е можно, значи, бидејќи зборуваме за високо образование, но прво треба скали да се помине за да стигнеме до тука. Сѐ уште имаме текстови со националистички, навредувачки содржини и така натаму. Отворено општество за сите, значи дека тоа треба да продолжи или треба отворено да Значи, јас, така, да. Апсолутно ве разбирам за што зборувате и јас во повеќе наврати кажав дека она што значи учебници, ние процесот на ревидирање на учебниците го отворивме. Не сакаме да има учебници кои што ќе содржат говор на омраза, кои што ќе содржат стигматизација за одредени етнички групи, кои што ќе бидат дискриминаторски. Јас првата работа што ја направив кога влегов во министерството, два учебника ги подвлеков заради тоа што не сакав децата да учат од стереотипи и не сакав да се трујат со знаење кое што не е знаење, туку е на некој начин дискриминаторски говор. Така што тоа е процес кој што е во тек и мислам дека тоа е еден од најбитните. Прво, градите култура кај учениците, да, култура која што ќе значи толеранција и соживот, а не дискриминација и нетолеранција. Значи, факти што се, нема да се, значи, не можете вие да смените кога била почната Прва светска војна или Втора светска војна, фактите нема да се менуваат, апсолутно. Значи, во моментов ние имаме работни групи за повеќе предмети, но кажав и пред некоја недела, за историја не сме отвориле работна група, така што тој дел сега не ни е во фокус. Гледаме да ги поминеме учебниците каде што добивме најголем број импут од професорите кои што предаваат дека има грешки. Ајде, што? Кажете ми, дали ќе се гради студентскиот град кој беше ветен во историјата? И уште нешто, исто така беше ветена реконструкција на објектите на студентските кампуси во Битола, Штип и Тетово, што е со Така. Значи, во нашата програма има ставено изградба на студентски град. Целта е да почнеме, но во моментов морам да кажам дека сме фокусирани на намирување на долговите кои што се оставени на постојните студентски домови. Значи, оставија долгови од 5 милиони евра, во кои што практично останаа сметки неплатени за струја, за вода, за комунали, за храна, буквално за сѐ. Почнати се одредени реконструкции, ние ги плаќаме тие долгови. За студентскиот дом во Тетово беа издвоени средства, со тоа што имавме одредени проблеми околу издавањето на дозволи, така што штом се среди таа работа, веќе е при крај, тука ќе се почне. Планираме во најскоро време да се почне со реновирање во Стив Наумов во студентскиот дом, а во меѓувреме си течат превземените активности за реновирање на Гоце Делчев. Така што соочени сме со она што е реална финансиска ситуација оставена, значи огромните долгови, но исто така сме свесни за каква ситуација ни оставија во студентските домови ВМРО-ДПМНЕ, кои што за жал во изминатиот период не изградија ни еден студентски дом, а почнаа да реновираат само едно крило во студентски дом, во Гоце Делчев. Значи, фалсификатите ги истражува Министерството за внатрешни работи. Ние во Законот за високо образование ставаме построги критериуми за акредитирање на студиски програми и за акредитирање на факултети, така што сметаме дека на тој начин ќе се влијае и на квалитетот на образованието, бидејќи секоја нова програма ќе треба да помине низ построги критериуми, а овие што се постојни акредитирани не се акредитирани за секогаш, туку се со временски рок, така што некои работи ќе ги реши законот, а дел Министерството за внатрешни работи. А инспекторатот дали ќе ги ревидира оценките на тој професор кој што вчера имаше соопштение дека Значи, кога е фалсификат, тоа е кривично дело и таа исправа ќе си се поништи во судска постапка. Ќе видиме таа постапка како ќе оди, бидејќи секогаш имате трајни последици кои што остануваат, очигледно ќе треба да се направат контроли во факултетот каде што тој предавал без да има право да предава.